Зоран Заев е човек кој го исплаќа долгот кон своите партиски пајташи на грбот на државата, односно на сметка на граѓаните. Башановите, Цветанка Ласкова, Исмет Рамадани и ред други, единствено нешто кој ги поврзува не се личните квалитети, туку долгот кој Зоран Заев го има кон нив. Матни ликови, подпросечни уметници и представници од квази невладени организации станаа дел од владата и се платени директно од џебот на граѓаните.